Здраво на сите! Ова е Делимано готвач и денес ќе правиме паста пене болонезе. Ќе се обидам да го направам ова италијанско класично јадење на мој начин и се надевам дека ќе ви се допадне и ќе го пробате. Морам да ви кажам дека крајниот резултат беше навистина вкусен. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба 130 грама доматен сос, 80 грама мелено говецко месо, 130 грама пене паста, една главица кромид, пармезан по вкус, Макдоналдс, сол и бибер и маслиново масло. Како и секогаш, ја загреваме водата и во неа ставаме малку маслиново масло и сол. За подготовка на сосот ја загреваме тавата за сос и почнуваме да го сечкаме кромидот на мали парчиња. Кога ќе завршите со сечкањето, ставете само капка маслиново масло во тавата за сос и во неа ставете ги состојките за сосот. Кога водата ќе почне да врие, време е да се стави пастата да се вари 10 минути. Додека пастата се вари, додадете го меленото говецко месо заедно со кромидот и зачинете го со малку сол и црн бибер. Мешајте ја смесата додека месото и кромидот да се измешаат, а потоа ставете го доматниот сос и промешајте уште малку за да го добиете готовиот сос. Додадете малку Макдоналдс за дополнителен вкус и оставете го сосот на средно силен оган околу 13 минути. Ќе можете да го почувствувате одличниот мирис од тавата за сос и ќе знаете кога сосот ќе биде готов. Во меѓувреме пастата треба веќе да е сварена. Исцедете го вишокот вода од тавата и спремни сте да го ставите сосот во пастата и да ги измешате заедно. Вашата паста болонјеза е спремна за сервирање. Едноставно ставете ја на средината на чинијата, од озгора ставете пармезан по вкус и уживајте во ова јадење со пријателите. Чистењето на Делимано тавите е исто толку забавно колку и готвењето, па така само избришете ги со мокра салфетка или исплакнете ги со малку вода. Пробајте го и кажете ми како ви се допадна. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа биди вистински пријатели, сподели!